Млад господине, добар ден, да ве прашаме нешто. Што мислите, кој е виновен за лошата економска состојба во Република Македонија? Бранко е крив за се. Мајка ми без работа, татко ми отиде во стечај. Бранко е крив за се, дефинитивно. И те молам, брзам за во школа, може? Со среќа, младичко, со среќа, се најубаво. Господине, добар ден. Добар ден. Едно прашање, ако ми дозволите. Ајде. Што мислите, кој е виновен во Република Македонија што нашите евроинтегративни процеси се закочени? Да не ја тупиме многу, се знае кој е крив. Бранко е крив за се. Мислам, човекот направи катастрофална приватизација. Кршеше ембарго. Татови, матови, фикоми, микоми. Мислам, катастрофи, не ќе ме да зборам за тоа. Бранко е крив за се. Е. Бранко е крив за се, добро. Господја, добар ден. Добар ден. Правиме една анкета. А, повелете? Дали може нешто да ве прашам? Еве се. Немаше да ме прашува, чека да си ја наместам фризурата. Бранко е крив за се. Стаив сарма да се прави од лозов лив, си е смиткав, стаив да се прави. Кога го гледам Бранко на телевизија. Он збори, јас слушај. Он збори, јас слушај. Кога почна да ме мириса нешто. Кога гледам сармата скроз загорела и цела сарма е фрлив заради него. Значи да заклучам, Бранко е крив за се. За се е Бранко крив. Благодарам, господи. Благодарам. Бранко е крив за се. Господине, добар ден. Едно прашање, што мислите, кој е виновен за лошата ситуација во Македонија? Се прашува ли тоа, бе? Груевски е крив за себе. Зошто? 10 години режим, душава ни ја извади, немаше демократија, заробена држава, милиарда потроши на стиропор, а еве се овие театри ве му прокиснуваат, градеше само музеи, антиквизација, си ја напри држава, фамилиарна филијала. Што да ви кажам, Груевски е крив за се. Значи, Груевски е крив за се, ви благодарам. Ајде да видиме што. Дечко, дечко, се извинувам, една анкета ќе правиме, ако може само вака. Може, може. Кога би ве прашал, кој политичар е лош во Македонија? Кој би го одбрале? Би го одбрал Груевски. Зошто? Затоа што ни воведе екстерно. Младите си отидоа државата, не одвои од Европска Унија, си спокара со сите, а и најлош режим имавме. Груевски е крив за себе, Груевски е крив за се, сварно и точка. Добро, благодарам. Груевски е крив за се. Ајде да видиме сега уште некој. Господјо, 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 не, господјо, многу сум нервозна, не ме закачај, заради Груевски. Он е крив за се, стаив сарма да се прави, гледам на телевизија, го судат Груевски. И векам, чекај, седни малку да видиш што се случи. Кога нешто ми замириса? Сармата кјумур, дечко, кјумур, значи Груевски е крив за сармата, за стиропорот, за режимот, за тоа што годинава не падна снег, за се е крив Груевски, тоа сакав да кажам. Ајде, пријатно. Благодарам. Да заклучиме. Бранко е крив за се, полека оди во легендите. Сега за се е виновен Никола Груевски. Не би се изненадил доколку за пар години крив за се во државата биде, например, изоке. Но, живи били, па видели. Како и да е, Бранко, сега ти можеш да одмориш. Доби достоен наследник. Ах, Никола, Никола, сега ти си за се крив.